Со една виолина и едно пијано во далечната 1950 година за првпат во Тетово почнале да се школуваат музичари во музичкото училиште, кое 75 години подоцна може да се пофали со илјадници луѓе кои станале вакви уметници. По тој повод училиштето организираше свечен концерт, кој го почна актуелниот хор и оркестар, а настапија и повеќе поранешни ученици и наставници, сега професионалци во музичката дејност. Се почнало со така нареченото Нижо музичко училиште во 1950 година. Како основно музичко училиште работи се до 2004 година. Во 2004 година стануваме од основно музичко училиште, прераснува во средно музичко училиште, каде што исто се добива согласност од Министерството за образование и станува Државно музичко училиште Тетово, Тодор Скаловски. ТетоЕЦ. Се формираат паралелки во Струга, ден денеска паралелките во Струга исто како и во Тетово функционираат многу професионално, има ученици, така да се надеваме дека интересот ќе трае и понатака. Значаен датум за училиштето е 8 декември 1991 година, кога свечено е отворена новата концертна сала во состав на училиштето. Денес оваа сала претставува своевиден центар за културата на градот, бидејќи освен часови и концерти на учениците, се одржуваат и други настани, како настапи на репродуктивни уметници, камерни состави и ансамбли од државата и странство, изложби, поетски манифестации, промоции на книги и слично. Денот на свеченото пуштање во употреба на салата, 8 декември, е земен за датум на кој оттогаш секоја година со свечен концерт училиштето го одбележува својот патронен празник. 1991 година од се изградува оваа концертна сала, каде што е стварно многу професионално изработена и ден денеска, значи, учествуваат наши ученици, концерти на задоволство на сите на граѓани на Тетово, па и надвор од Македонија и од другите градови во Македонија. Во првата учебна година, во далечната 1950 година, се запишани вкупно 49 ученици, и тоа 24 за пијано и 25 за виолина. Сега се изучуваат речиси сите инструменти. Инструментите биле пијано и виолина. Подоцна прераснува интересот и нормално се отвараат повеќе класи, да во денешно време, значи, броиме од, се знае, пијано, ударни инструменти, дувачки инструменти, во дувачки инструменти спаѓа групата и на хармоника, кларинет, флејта, труба, обоа, виолина, виола, виолончело, контрабас, така да добар е интересот и се надеваме дека ќе продолжи така. Големиот број плакети и награди над зидовите на училиштето се доказ за успешната приказна која се создава веќе осма деценија.